Жителите на Приспа се надеваат на отворање на граничниот премин Маркова Нога, откако Министерот за надворешни работи на Грција најави мерки за градење доверба меѓу Македонија и Грција, при што како една од тие мерки се наведува и пуштањето на граничниот премин Маркова Нога во Приспа. Жителите на Приспа велат дека ако преминот се отвори, тогаш овој регион ќе живне и во поглед на економијата и во поглед на туризмот. Па во интерес на сите, ќе има повеќе промет, народ. Селата тука изумреа, сега малце, сите си селуваја од овде. Во интерес е за сите, ќе има работа за луѓето. Ќе биде убаво, многу, се, и за нас ќе биде, за се, преубо ќе биде. Со луѓе се бидва, знаеш, без луѓе шо бидва ништо. За да остварат контакт, луѓето од двете страни на границата, кои ги дели само една рампа, мораат да патуваат над 100 км во еден правец. Па за да свидат со роднините, тоа преку Битола, преку тоа, негде околу 100 км. Ба, иначе овде ти еве ти блишко. Па ако се отвори преминот, ќе живни селото, ќе живни крајот, затоа што ќе има движење на луѓе. Кај што не се одежи луѓе, нема живот. Свеш, границата која е отворена, ќе се развие туризмот, ќе се развие економијата, ќе се развие све. Од Ресенската општина сметаат дека ако се отвори границата, тоа значајно ќе ги намали транспортните трошоци на фирмите кои работат во овој регион, но ќе влијае и на зголемување на довербата меѓу двете земји. Потребата од отворањето на граничниот премин Маркова Нога на македонско-грчката граница е повеќекратен. Најпрвен, заради градење на доверба на национално ниво, заради давање придонес во развојот на локалните економии, во развојот на туризмот, во развојот на проектите врзани за заштитата на животната средина, давање придонес во прекуграничната заштита од пожари, но и намалување на транспортните трошоци на регионалните фирми кои што доаѓаат од двете држави и кои што се обраќаат и фреквентираат во ова подрачје. Пограничните општини од Македонија, Албанија и Грција имаат донесено и заедничка стратегија за туризам, која исто така ја нагласува потребата од отворање на преминот Маркова Нога.